Dobro večer v emisijata 360 stepeni na Alsat. Evo na što se fokusirame večera. Дека повикот, но огласот да се пријават сите заинтересирани е само про форма покажува уште еден факт. Крајниот рок за пријавување по огласот беше 15 февруари, а рековме, една третина од директорите се именувани на 20 февруари. Ако ние сме чекале да дојде моментот да се распише оглас, па подоцна да разгледуваме кој е најдобриот кандидат, навистина немаше да бидеме воопшто спремни да ја превземеме власт и немаше да можеме да ја превземеме власт. Вестите дека новинарката Ивона Талевска обвинета за даночно затајување и екс-директорот на клиниката за неврохирургија Александар Чапаровски обвинет за подкуп поминаа со условни казни, предизвикаа бурни реакции во јавноста. Пораката која што се праќа во јавноста е дека вреди. На крајот на денот вреди да се направат такви кривични дела. Тоа кажува дека судот не ја остварува својата функција за која ја основа. Athens and Skopje between them cannot find a deal to this over the coming months, then you know the question doesn't go away. It's still there and it'll still require resolution. Македонија е држава во која потрошувачите легално се мамат. Колку и да звучи неверојатно, ова е заклучокот до кој дојдовме по едномесечното истражување на кое не наведе реклама на Facebook за крем кој лечи болки во зглобови за 4 дена. Ке се согласам со вас дека ова е врзан круг. Се случило што се случило, ама да кажуват и да убедува дека таа се повредила, удирачи се во пајакот. Тоа ви е исто како самоубиство 7 пати со 7 куршуми, нели се фрлал на пиштолот. Имав на еден таков случај 90-те години, ако се сеќавате. Нова саботажа. Ве поканувам да останете на Алсат, се враќаме по кратка пауза. Гледате 360 степени. Откако владата пред околу еден месец распиша голем оглас за избор на директори на државни институции, решивме да провериме кој и како е избран. Првата констатација до која дојдовме со увид во службен весник е дека јавноста не била информирана оти уште на 20 февруари или само 5 дена по затворањето на огласот, владата избрала 30 директори. Речиси без исклучок, сите наводно новоизбрани, предходно веќе биле веде директори во истите институции. Тогаш, која е логиката на објавување оглас и повикување да се пријават сите заинтересирани, ако епилогот е однапред познат? Александар Димитриевски. Добро дојдовте на редовната пресконференција во владата на Република Македонија. 31 јануари 2018 година. Владата распиша оглас за речиси 100 директорски и заменички позиции. Владата има распишано оглас за избор на директори на Управа за јавни приходи и некои такви институции. Тие во моментов имаат веде директори. Огласот е за потврдување на нивното директорско место или пак избор на нови кадри. Огласот е објавен јавно за сите граѓани на Република Македонија кои што ги исполнуваат условите. И може да се пријават сите. И на вистина, на конкурсот можеше да се пријави кој сака. Првично рокот за пријавување беше 5 дена, па по реакциите во јавноста дека е прекраток и наликува на наместен, беше продолжен на 15. Еден месец подоцна главното прашање е кој е избран. Па 360 степени истражи. Дали меѓу избраните кадри има од оние сите кои можеа да се пријават на конкурсот, или пак сепак, тој само послужи како параван за потврда на вршителите на должност, избрани предходно со политичка одлука. За разлика од многу други информации, одговорот на ова прашање не може да се најде на владината веб страница. Но таквите владини одлуки, кога тогаш мора да излезат во службен весник. Проверувајќи ги последните изданија, стигнавме до изненадувачко откритие дека на владина седница на 20 февруари, се избрани вкупно 31 директор и заменици директори. Владата не ја информираше јавноста за тоа во редовното соопштение од владината седница, а во дневниот ред беше најавена само точка кадровски прашања. На 27 февруари владата избрала уште најмалку 27 директори и заменици директори од редовите на ДУИ. Таа информација со јавноста ја сподели вице-премиерот Хазби Лика, а меѓу институциите во кои се пополнети директорските фотели се и такви што не беа дел од големиот оглас од 31 јануари.
Овој избор се уште не е објавен во службен весник, а освен точката кадровски прашања, изборот не се споменува на друго место во дневниот ред или соопштението од оваа владина седница. Каде биле новите функционери пред изборот, проверивме еден по еден. Не одеше брзо, особено што за дел од кадрите кои ги објави вице-премиерот Лика не е докрај јасно за кои институции се избрани. И покрај потешкотиите, нашата проверка опфати вкупно 49 избрани лица. Заклучокот до кој дојдовме е дека од секој 10 новоизбрани директори, 8 се всушност старите вршители на должност. Дека повикот на огласот да се пријават сите заинтересирани е само проформа покажува уште еден факт. Крајниот рок за пријавување по огласот беше 15 февруари, а рековме, една третина од директорите се именувани на 20 февруари. Па, здраворазумски ли е да се поверува дека за само 5 дена, од кои 2 дена беа викенд, владата сериозно ги разгледала и оценила сите кандидати пред да донесе конечна одлука? Наместо да поставиме прашања, направивме тест и дадовме рок на владата во еден ден да ни даде не повеќе, туку само список со имињата на сите кандидати за 31-то директорско и заменичко место, за кој е извршен избор на 20 февруари. Прес службата не стигна во изден да ни ја даде баранат информација. За последниот избор на директори од страна на владата, мислење побаравме во Центарот за управување со промени, невладина организација која одблизу ги следи состојбите во администрацијата. Извршната директорка Неда Малевска-Сачмаровска смета дека владините огласи се добра практика, но дека тоа не е доволно. Она на која што ќе треба да работиме во наредниот период е првен да биде многу појасно и потранспарентно кои се критериумите за избор на овие функционери, кои што гледајќи ги конкурсите кои што беа објавени, критериумите се прилично скромни. Значи, вие треба да имате завршено високо образование, да имате 5 години работно искуство, а не се кажува за и работно искуство од која област и какво работно специфично искуство се бара од кандидатите. Еднакво важно, додава Малеска, е и кој ги оценувал кандидатите. Првен треба да се види која е комисијата која што го спровела процесот на именување, бидејќи се работи за конкурс, значи мора да постои комисија. Како таа комисија дали им дала на кандидатите еднакви можности и еднакви шанси да се представат, доколку ги исполнуваат критериумите. И на крај конечно врз основа на што го направила изборот на овие позиции, односно на оние кои што ја добила функцијата, тоа е основен предуслов за да можеме да кажеме дека процесот се одвивал на начин заснован на заслуги. Дали мислите дека ако вакви избори, именувања се повторуваат и во иднина, владата ќе најде на разбирање кај Европската унија пред се, бидејќи нели се стремиме кон влез во тоа друштво? Ќе треба сериозно да образложи како оди целата постапка, кои се механизмите и кои се критериумите, така што Европската унија веќе во скоро време ќе запраша владата на кој начин се одвиваат овие именувања и овие на овие позиции, така што доколку државата нема одговор во однос на ова прашање, ќе треба во иднина сериозно да се нафати на оваа тема и да воспостави солиден систем кој што ќе биде јавен и транспарентен. Зошто владиниот оглас за избор на директори на државни институции се сведува на фарса? Зошто воопшто се распишува оглас кога директорите се знаат предходно и не се избираат од владата, туку од партијата? Зошто беше продолжен рокот за пријавување кандидати од 5 на 15 дена? Ова се дел од прашањата што колегата Димитриевски му ги постави на министерот за администрација Дамјан Манчевски. Прво би ја прашал како успеа владата веќе на седницата на 20 февруари да избере речиси една третина од раководителите кои што ги бараше, односно за само 5 дена, од кои што 2 дена беа викенд. Имаше различни временски периоди во кои што термини, во кои што се распиша различни конкурси, значи не беа сите во истите ден распишани. Некој беа порано, некој подоцна. Но се работи за претежно избор на луѓе кои што и предходно ги обавуваа функциите како вршители на должност, така што не се работи за никакви, ќе кажам, изненадувања. И ова се луѓе во кои што ние предходно сме кажале дека имаме доверба во овие луѓе, ги исполнуваат условите, тоа се докажува и со после, нели, распишувањето конкурсот и
констатирањето дека и формално ги исполнуваат овие услови и тие едноставно решивме дека е и најдобро да продолжат да ја вршат оваа функција. Но која е целта на конкурсот воопшто, ако вие само сакате да ги изберете оние што биле веќе вршители на должност, а ја повикавте цела јавност што ги исполнува условите да се пријави? Видете, кај нас системот на поставување на раководни позиции во овој наш политички систем е таков. Значи, овие луѓе се избрани од страна на владата, ги именува владата. Нормално, процедурата вели да се распишува конкурс, каде што владата ги поканува сите оние кои што се заинтересирани да аплицираат и доколку има одреден подобар кандидат од тој кој што ние претходно сме го имале како предлог, нормално дека и тој може да добие предност. И не е нужно, ќе видите и самите, нема да се сите истите луѓе што се вршители на должност, па тие подоцна да продолжат да ја вршат истата функција. Но, ајде да не се правиме и наивни. Значи, за да се направи трансфер на власт, ние веројатно никој не е наивен да очекувал дека немаме некакви си предлози наши на решенија. Сме размислувале на темата кој е најдобро решение за извршување на одредена функција. Ако ние сме чекале да дојде моментот да се распише оглас, па подоцна да разгледуваме кој е најдобриот кандидат, навистина немаше да бидеме воопшто спремни да ја превземеме власт и немаше да можеме да ја превземеме власт. Да се подсетиме, дојдовме од состојба на заробена држава, каде што се вршеше политички притисок врз вработените. Системот беше затворен и заробен. Таа инсталација во тој систем се вршеше цели 11 години и навистина е крајно време да ги ослободиме институциите од притисокот кој што го вршеа оние кои што претходно имаа власт. Но веќе и вие како власт во моментов зборувате, а и како опозиција зборувавте за мерит систем, односно систем по заслуги. Кад овде го гледате системот на заслуги, ако распишувате конкурс кој што чија примарна намена е да ги изберете оние што веќе беа политички именувани функционери? Пак ќе се вратам назад. Значи, тие што се и претходно што биле именувани како вршители на должност, ги исполнували условите. Значи, ајде да не ги дисквалификуваме овие луѓе. Тие ги исполнуваат условите? Тука немаме, не знам, занемарување или заборавање на мерит бејс системот. Значи, тоа се луѓе кои што сме утврдиле дека ги задоволуваат условите, па подоцна и сме одлучиле дека се најдобрите кандидати за одредена позиција. Да, но зошто тогаш се повика општата јавност? Еве, сигурно и дел од луѓето сте ги изложиле на трошоци да полагаат соодветни испити што беа услов, кога веќе однапред сте знаеле кого ќе изберете? За испитите знаете, веќе влеговме во измени на Законот за административни службеници, во теки усогласување на над 123 закони со овој закон за да не се бара повеќе од кандидатите. Но добро, апсолутно ја сваќам вашата аргументација и ворете, затоа влеговме во измени на законите за да повеќе луѓето не бидат доведувани во заблуда, но и се согласуваме дека треба конечно да правиме резка граница, многу цврста и јасна граница помеѓу кои се политички именувани функционери и оние кои што треба да бидат професионалци од редот на администрацијата. Е сега исто така, јас ова често го зборам. Ние треба да се договориме еднаш помеѓу нас граѓаните во јавноста што е она што го сакаме. Ако велиме дека администрацијата ние сегашната професионална, дека е таа добра, дека е квалитетна, веднаш можеме да направиме смена на системот и каде што ќе кажеме, уведуваме веднаш категорија на високи државни службеници кои што нема да бидат предмет на смени со смена на политичката власт. Но дали е тоа така? Дали навистина јавноста го граѓаните го мислат тоа? И ние сметаме дека во моментов системот, администрацијата, едноставно не е доволно подготвена за да во овој момент веднаш влеземе во таков процес. Јас исто секаде зборувам. За тоа мислите дека е подобро решение да бидат политички избор, да кажеме, отколку да потекнат од администрацијата? Мораме да имаме преоден период. Да не се лажеме. Во Македонија, според законот, таков е законот, владата ги именува. Сакате крстите ги политички, сакате крстите ги професионални, ајде да ги гледаме според нив лично, нивните заслуги, односно оно што тие ќе го направат на одредена позиција. Еве, ајде еден пример ќе кажам. Еве, зошто Рафи Салити се смета за... само како пример го користам, има и други. Зошто ете, он се смета како подобен кадар за во ГАМА? Пак ќе ви кажам. Од кои причини, од кои квалификации? Јас не знам кои други аплицирале. Навистина не знам, немам информации, ниту водам, ова министерство не води евиденција за тие работи. Но, во моментов, па да се вратам на основното, системот во Македонија, законите се такви, владата ги именува. Затоа и во стратегијата за реформа на јавната администрација
Имаме предвидено дека во текот на 2019 година ќе направиме посериозна измена на Законот за административни службеници и Законот за вработени во јавниот сектор, каде што ние самите предвидуваме дека ќе се воведе посебна категорија на високи државни службеници. И тука има две мотивации. Не само ова да едноставно конечно разјасниме што е тоа што е професионална служба, а што е тоа политичко именување, туку и да се обидеме преку оваа форма да привлечеме високо квалификувани професионалци од надвор од администрацијата да бидат мотивирани да се приклучат на администрацијата и на јавната служба. Во моментот не е атрактивна администрацијата, не е атрактивна јавната служба за високо квалификувани професионалци од различни области. На седница на 20 февруари се именувани околу 30 директори. Конкурсот заврши за сите овие позиции, беа во истиот оглас, заврши на 15 февруари. Значи, за 5 дена, од кои што 2 дена беа викенд, би требало да поверуваме дека за тие 3 работни дена, комисиите или комисијата кои што не знаеме кои се, успеале да ги разгледаат сите апликации, да го изберат најдобриот и да го предложат да стигне до владина седница за избор. Ќе ве повикам да ги побарате конкретните информации за конкретните случаи. Оно што можам да ви го кажам е дека ви гарантирам, не се работи за голем број на апликации. И затоа да, возможно е, апсолутно е возможно. Ако некој седне и си работи својата работа, возможно е, не треба 3 дена, 1 ден треба да се изврши избор на раководно лице, на клучна позиција која што зависат многу работи за граѓаните. И пак ќе кажам, несериозно ќе биде од било која власт ако не размислувала за потенцијални кандидати за раководни места на клучни позиции уште во моментот кога уште пред да почнат изборите. Значи, вие треба да имате спремна екипа, тим со кој што треба да ја спроведете програмата на владата. Ако тоа не е така, тоа што ние не треба да правиме програма на влада, треба да се избереме професионалци кои што никој не ги познава, ниту ние, и сите да се спроведуваат тоа што сакаат. Меѓутоа, ние сме излегле пред граѓаните со програма за на влада, и таа програма на влада не треба само министрите да ја спроведуваат, треба да спроведуваат сите институции кои што се вклучени. Ако веќе ви беше познат имот, зошто се продолжи рокот на 15 дена за овој голем владин конкурс, имаше критики дека е многу краток, првично беше, мислам, 5 дена, ако не греш. Ги слушнавме критиките и затоа го продолжишме рокот. Абсолютно. Но суштински не смени многу пак на крај. Па, затоа ви велам. Значи, ајде да се запрашаме што сакаме. Ако сакаме веднаш да го смениме системот, тогаш овие луѓе кои што сега се во администрацијата, ќе ги заклучиме на одредени позиции и толку. Ама треба да кажеме, администрацијата ни е во топ форма, перфектна е. И нема што повеќе да бараме. Завршува. Или легуваме во сериозен процес на реформи кој што ќе трае. Благодарам многу. Благодарам. Ова беше нашата прва тема за вечер. По кратката пауза следуваат и другите. Вестите дека новинарката Ивона Талевска обвинета за даночно затајување и екс-директорот на клиниката за неврохирургија Александар Чапаровски обвинет за подкуп поминаа со условни казни, предизвикаа бурни реакции во јавноста. Пораката која што се праќа во јавноста е дека вреди. На крајот на денот вреди да се направат такви кривични дела. Тоа кажува дека судот не ја остварува својата функција за која ја основа. Athens and Skopje between them cannot find a deal to this over the coming months, then, you know, the question doesn't go away. It's still there and it'll still require resolution. Македонија е држава во која потрошувачите легално се мамат. Колку и да звучи неверојатно, ова е заклучокот до кој дојдовме по едномесечното истражување на кое не наведе реклама на Facebook за крем кој лечи болки во зглобови за 4 дена. Ние ќе се го решиме проблемите со албанци, со турци, со роми, секој пред своја држава. Сега е битно да се стори балансот, да се дојде руското влијание тука, а после, кој не е лоле нова држава, ние ќе му го најдеме местото. Нова саботажа. И понатаму сте со 360 степени. Во два јавно експонирани случаи, едниот на СЈО, а другиот на редовното обвинителство, кривичниот суд во Скопје пресуди условни казни и покрена лавина реакции. Најмалиот заеднички содржател од сите нив е дека пораката што се испраќа до јавноста е оти вреди да се земе подкуп и да се затаи данок, зашто доволно е да се признае вина и така да се избегне поголема казна.
Консултиравме поранешен искусен судија, универзитетски професор по кривично право и адвокат, за да прашаме дали причините за вакви пресуди се само кај судот или може би и кај обвинителството, па и во казнената политика. Еве до какви одговори стигна Славица Филиповска. Призна дека затаила данок, па судот денеска е казни со 2 години условен затвор. Експресно стигне и пресудата. Александар Чапаровски доби условна казна од 1 година. Докторот се изјаснил за виновен. Вестите дека новинарката Ивона Талевска обвинета за даночно затајување и екс-директорот на клиниката за неврохирургија Александар Чапаровски обвинет за подкуп поминаа со условни казни, предизвикаа бурни реакции во јавноста. Пораката која што се праќа во јавноста е дека вреди. На крајот на денот вреди да се направат такви кривични дела. Во случајот со докторот, освен јавноста, незадоволни се и директно оштетените. Сметам дека е многу парадоксално да се повикува на фактот дека е лекар, односно дека вршил општа корисна дејност во услови кога одговара за кривично дело кое е злоупотреба против службената должност. Дали граѓаните се единствени губитници? Па тоа значи ерозија на правната држава. Јанаки Митровски е адвокат на семејството на кое неврохирургот Александар Чапаровски му побарал подкуп од 1000 евра. Докторот требало да издаде потврда за 13-годишно неподвижно девојче да може да се лекува во странство. Родителите пријавиле во полиција и екс-директорот на неврохирургија беше фатен со обележаните пари. Пред судот тој призна вина и уште на истото рочиште ја слушна пресудата. Условна казна од 1 година затвор и забрана да биде директор во следните 2 години. Адвокатот на семејството кој го пријави подкупот е далеку од задоволен. Она што сметам и што е моје убедување зашто судот така не одлучил е прашање до судот, е дека наместо забрана за бирање на раководна функција, дека многу посоодветно ќе беше и многу подобра порака до јавноста ќе пратеше да судот да му изрежеше забрана за вршење на професија, еве да речеме во времето на проверка во рокот 2 години. Со што доктор Чапаровски, од кога ќе правосудно завршише таа постапка, немаше да има можност во периодот од 2 години да се занимава со лекарска дејност. Другиот пример кој исто така беше бурно дочекан во јавноста е пресудата за новинарката Ивона Талевска, обвинета дека затаила 50.000 евра данок. И таа, како и Чапаровски, призна вина и нејзиниот судски процес заврши експресно, на истото рочиште, со исто така условна казна. За делото за тајување данок, кривичниот законник предвидува парична казна и затвор од 6 месеци до 5 години. Ако се работи за значителна сума, законот предвидува дека сторителот треба да се казни со затвор од најмалку 4 години плюс парично. Но, за разлика од јавните реакции во кои условната осуда беше доживеана како амнестија и слободно толкување од судот, професорката по кривично право Беса Арифи вели изворот на можноста за вакви пресуди е и во законот. Кога државата во својот кривичен законник предвидува таква казна за даночно затајување, тоа значи дека недоволно сериозно го сфаќа проблемот на даночното затајување, бидејќи едноставно го реди во тие кривични дела кои што се полесни. А сега тоа после, значи од тоа произлегува други проблеми, бидејќи за кривични дела кои што се казнуваат со таа казна, вообичаено ефективната казна која што ќе се даде ќе биде негде во средина, значи 2 години затвор. До 2 години затвор се стимулира, значи, алтернативните мерки, меѓу кои најмногу се користи условната осуда, така што законските можности да се даде условна осуда за такво кривично дело се тукава. Значи, во тој дел, јас би сакала да го лоцирам проблемот и во законските одредби, кои што може би треба да се размисли да се сменат, особено во општество каде што корупцијата е сериозен проблем. И мислам дека казнената политика треба да се употреби и да се заостри со цел да се праќа порака во општеството дека таквите дела нема да бидат толерирани во иднина. Делот за белешките во случајот со Талевска одат на адреса и на специјалното јавно обвинителство. Критиките се дека СЈО воопшто не се занимавало со начинот на кој Талевска ги стекнала парите, туку се задржало на даночното затајување. Адвокатот Александар Тортевски, на денот кога судот изрече условна казна во овој случај, на Твитер напиша:
во нормална држава за приход стекнат на криминален начин не те гонат за даночно затајување. Со такво обвинение ти ги легализираат криминално стекнатите пари. Уште условно на крај и на конј си. Објаснувањето на СЈО е дека ова бил максимумот што можеле да го направат во овој случај, во законскиот рок од 18 месеци за покренување обвиненија. И во случајот со Чапаровски, судот не би имал можност да изрече условна казна, ако тоа не го дозволува самото обвинение. За делото примање подкуп, во кривичниот законник има 3 става, а казните достигнуваат и до 10 години затвор. Но на лекарот му се судело според вториот став, зашто казната затвор се движи од 1 до 5 години. Со тоа, условната казна која е изрекол судот во случајот е законска. Но законска би била и затворска казна, смета професорката Беса Арифи. Пак треба добро да се размисли на тоа каква порака праќа судот кога условно го казнува некого кој што е затечен во примање подкуп. Доколку целта е примањето на подкуп да се покаже како сериозно кривично дело, какво што е предвидено во кривичниот законник, тоа не сме да се случи, значи не сме да има такво интерпретирање на законот, со што се овозможува условно казнување на лица кои што извршиле сериозно кривично дело, бидејќи на тој начин пораката која што се праќа е дека таквите дела се толерираат, па дури и се стимулираат, бидејќи вреди во тој аспект да се земе подкуп, доколку може да се спасите само со условна осуда. Праксата судот да ги употребува сите улеснителни околности во вакви случаи е нова, вели поранешниот председател на Врховниот суд Дане Илиев. Само по себе праксата, колку ми е позната, секогаш ги третирала како обштествено опасни, со голем степен на одговорност и казните биле секогаш адекватно спрема степенот на одговорността и виновността на сторителите. Целта на казнувањето што е предвидено во кривичниот законник има неколку важни сегменти, а тоа пред се првото е остварување на правдата, второто е спречување на вршење кривични дела и така натаму и восмитно влијание врз другите да не чинат кривични дела. Тоа е нитката која треба да го води судот при утврдувањето и изрекувањето на казната. Мислам дека не е остварена целта на казнувањето и не е постигнато она што треба да се постигне, тоа е да се спази, да се влие врз специјалната превенција врз родителите на кривични дела и врз генералната превенција на околината и другите да не вршат кривични дела. Наспроти бурните реакции во јавноста за како што се оценува благите казни за даночно затајување и примање подкуп, македонското судство памети и обратни критики. За драконски казни изречени за украдени кебапи, парични казни за незаконско продавање на марули и коприви на пазар и така натаму. Познавачите се децидни дека сите граѓани пред судот треба да се еднакви, за да не се создава чувство за селективна правда, за што македонското судство трпи критики долго време. Верувам дека ќе се согласите дека во многу од овие случаи кои се јавно експонирани на која го дирате претпоставувам, се оди на признание на вина единствено со цел, са тоа е моје убедување, не знам дали каде од јавноста е такво исто убедување, единствено со цел за да се ползуваат бенефициите кои ги предвидел законот во тој случај во услови на признание на вина, односно тоа да се цени како една леснителна околност, дополнително и да се оди кон ублажување на казна. Тоа кажу дека судот не ја остварува својата функција за која е основан и за која постои. А тоа е да спроведе правда, да граѓаните ги спази правата и слободите на граѓаните, да воведе еднаквост пред законот и така натаму. Сите овие случаи што ги третирате водат кон неостварување на таа улога. А суд кој не остварува така улога, придонесува кон еден друг закон владење на неправо, така натаму не постигнува на правдата и така. Тоа е тоа. Мислам дека интерпретацијата на законите е многу важна. Тоа го прави судот и како да кажам, значи судот сам ќе цени кога е тоа важно, значи човекот да биде казнет со условна осуда, а кога е важно да оди во затвор. Знаете, и со тоа пренесува порака во јавноста дека одредени кривични дела се толерираат или не се толерираат, или пак за одредени лица се толерираат, за одредени не.
и во предметот за подкуп на редовното обвинителство, и во случајот за затајување данок на СЈО, обвинителите чекаат официјално да ги добијат првостепените пресуди за да решат дали ќе поднесат жалби за пресудите. Состојбите во судството и обвинителството по промената на власта, генерално текот на реформите, прашањето за името и што ако не се реши, како и улогата на Русија во Македонија и во регионот, се темите во краткиот разговор на Владимир Мирчевски со британскиот амбасадор Чарлз Гарет. Ambassador, thank you for this opportunity to talk to you. Pleasure. On one hand, we hear positive assessments from the European Commission that there is a significant progress in the reforms in Macedonia, but on the other hand, we see a public perception in Macedonia that there are no tangible results in this reform process. Even the government plan, so-called 369, which mainly forecasts passing laws, is accomplished at a rate of 50%. So what's your assessment on the reform process in Macedonia? Well, the 369 program is a very important program. Obviously, it sets out the framework for the immediate reform work that the government aimed to do after it came to power in June last year. And that will be assessed. It's being followed very closely by Macedonia's international partners, and it will be assessed by the Commission and others and reported back on, I think, in April. So we'll then get a very clear picture of where Macedonia's got to on that. But I like to look at the question of progress on reform in two broad different areas. One is that technical progress, which will be covered in the reform report. The other is this area of actually changing the way that people behave and the way that institutions behave. And this is, I think, in some ways, an even more important measure of how reform is progressing. And by that, I mean that everyone has some sort of individual responsibility to do their bit for reform, wherever they are in the country. You know, it's not just the official in central government who knows what he or she has to do in order to push reform through and needs to do it. It's the official in municipal governments around the country. It's teachers, it's doctors, it's people working in agencies, it's all of these individuals. They know what they need to do and they have an individual responsibility to push it through. Just as individual citizens who are not employed by government and in those positions, they also have a responsibility to push government, to demand more from government and to make it clear that, that they will not settle for anything less than strong reform. Ambassador, your American colleague, US Ambassador, Bailey pointed out a couple of days ago, he pointed out a conflict of interest in the latest promotions of prosecutors in the Council of Prosecutors. We've also seen a strong public, I would say, protest or critics on the latest appointments of judges in the Council of Judges, which were seen as an interference of the executive power in the judicial matters. Is the part of guilt about what happens in the judiciary, I would call it a sunflower effect among the judges, also lies with the international community who didn't and does not agree with personal changes in the Council of Judges, which by some or maybe I would say all of the relevant reports of international organization is pointed out as the core of the problem in the judiciary in Macedonia. Right, well, I'm glad you've asked me this question because I've always said, always believed that the judicial system and the associated systems, the prosecutorial system and so on that goes with it, are absolutely the fundament, the foundation stone of strong democracy and rule of law. And so getting this piece right is really crucial if Macedonia is going to make real progress towards pushing back state capture and establishing rule of law. And it's a very good example of what I was talking about a little earlier, that, you know, this is about individual responsibility. All the people who are employed within the judicial system, all the people who are employed in the prosecutorial system and in associated institutions, they all know what it is that constitutes professional behaviour. They all know what it is they have to do in order to strengthen
the performance of those institutions as part of democracy and the rule of law. So that's where individual responsibility really comes in. And if each individual can do that, then as a whole, those institutions can really begin to claim back some of the trust that they've lost from the government, from the people. For several weeks, nothing significant is happening in the parliament, which is partly due to the blockade of UMRDPMN because of the loan languages. We've seen last night that there is no agreement between Prime Minister Zaev and the leader of opposition concerning this issue. Where do you see the exit from this situation? It's very difficult to be precise about where the exit will come from. It's a good thing that that party leaders are talking to each other, because it's only through dialogue that you can move towards that point where exit will happen. And I hope that that can happen as soon as possible, because a parliament functioning without an opposition is not really functioning at all. It's a bit like a bicycle with one wheel, actually. It doesn't get anywhere. And the opposition, I mean, it's been said many times before, but it's worth repeating. The opposition and the way it functions is an absolutely key bit of providing democracy in a country like Macedonia. An opposition, after all, can improve legislation by testing it. It has an incredibly important function to carry out with oversight to make sure that legislation is properly applied when it becomes law. It has a really important role to play in holding a government to account, asking the government really difficult questions about why reform isn't happening in this area, about why that government official did what he or she did, asking those difficult questions and really moving the whole institution towards a stronger position. It seems like that the government is putting all its bets on one card, that is the name issue with Greece, which, if it is eventually resolved, would bring NATO membership and start of accession talks with the European Union. Is the United Kingdom included in some way in facilitating the process of these talks between Macedonia and Greece? And what is your assessment? Is a solution of the name issue possible? Well, I can understand why so much time and energy is being focused at the moment from government on resolving the name issue. It is, if you find a sustainable resolution as part of a deal between Skopje and Athens, it will be a game-changing moment for Macedonia. It opens up all sorts of new opportunities for the country to move forward. So I completely get that. And the UK very strongly welcomes those efforts that are going forward and would support them absolutely. And we hope that they will reach a positive outcome. And in answer to your last question, yes, absolutely, a resolution is possible. If you don't believe that a resolution is possible, there's no point in trying. What if there is no solution on the name issue ever? What are the perspectives for Macedonia as a country without membership into NATO and the European Union? Well, with all the attention, with all the energy and time and resources that are going into finding an immediate resolution to that, I think that's where the immediate attention has to be focused. It's on finding a resolution to the current conversation. But, you know, if Athens and Skopje between them cannot find a deal to this over the coming months, then, you know, the question doesn't go away. It's still there. It puts Macedonia back in a situation which may or may not be different from how it was over the last 10 or 20 years. But the question of what Macedonia's called and, you know, getting agreement to that among everyone is still going to be there, and it's still going to require attention, and it'll still be a difficult question, it'll still be a sensitive one, it'll still be a very political one, and it'll still require resolution. A bit about the region. United Kingdom is one of the most vocal countries against this so-called malign Russian presence in the Balkans, in the Western Balkans. Last weekend in Skopje, there were two prominent Russian representatives at the event that was organized by a pro-Russian party here in Macedonia called Jedinstvena Makedonija. How much the allegation for Russian influence in the Western Balkans are a real threat for the aspiration of these countries to become members of NATO and the European Union?
Well, I mean, my view on this is that, you know, it's not surprising that you get you get talk about Macedonia's relationship with Russia. I mean, it's entirely normal and entirely right that a country, any country, should look to develop its bilateral relationships with any country where it sees some sort of mutual advantage. And you know, for example, there are commercial ties between Macedonia and Russia, and that should absolutely be strengthened. There are academic ties, there are social ties, all of that sort of thing. But in terms of Macedonia's direction of travel, its geostrategic choices, my starting point on that is public opinion polls, which have over more than two decades showed overwhelming support for Macedonia to join NATO and Macedonia to start negotiations to join the European Union. That, I think, is really the most important factor in this. It's why the government is putting so much energy into it, and it's why that is the direction of travel that Macedonia is taking. Thank you very much. Thank you very much. По интервјуто со британскиот амбасадор следува сосема друга тема. Се сеќавате на случајот со кремот што лечи болки во зглобовите за само 4 дена. Неговото лажно рекламирање со злоупотреба на името на клиниката Жан Митрев и на логото на Министерството за здравство и многуте измамени потрошувачи. По упорното инсистирање на 360 степени кај институциите да го проверат случајот и да ги заштитат граѓаните, епилогот е дека се било легално. Надлежните не можат да ги доведат во директна врска увозникот на кремот и лажните реклами на интернет, зашто сајтовите на кои се прави тоа се регистрирани во други држави, како Панама, например. За институциите не е доволно тоа што интернет страниците се единствена информација за постоење на кремот и за можноста тој да се нарача и купи во Македонија. Зоран Јовановски за тоа кога државата ќе констатира дека црното не е црно. Македонија е држава во која потрошувачите легално се мамат. Постои шема на продажба и рекламирање производи во која М е очигледна измамата, М се е според законите. Колку и да звучи неверојатно, ова е заклучокот до кој дојдовме по едномесечното истражување на кое не наведе реклама на Facebook за крем кој лечи болки во зглобови за 4 дена. Потрошивме неколку илјади денари на еден од чудотворните препарати и многу повеќе време во преписки со институциите, за да откриеме како функционира оваа шема. Ланецот има 5 субјекти. Производител, кој во нашиот случај во Русија. Увозник во Македонија, кој не го нуди производот ни во аптеки, ни во продавници, туку само на интернет. Веб страница регистрирана надвор од Македонија како единствен начин да се види и нарача производот. Диспечерски центар кој го контактира потрошувачот што го нарачал производот на веб страницата. Фирма за брза пошта на која нарака и се плаќа производот. Шемата функционира така што производот влегува легално во Македонија, од извозникот до увозникот, со дозвола од надлежните институции во земјава. Го рекламира веб страницата регистрирана во далечни земји, како Панама, и која во нашиот случај лажеше дека кремот е препорачан од Македонското Министерство за здравство и од доктор во клиниката Жан Митрев. И извозникот и увозникот, иако имаат очигледен интерес од лажната реклама на веб страницата, се оградуваат и тврдат дека немаат никаква врска со интернет страницата. Со тоа и не одговараат за лажното рекламирање и измамените потрошувачи. Увозникот се оградува дури од диспечерскиот центар, иако тој е единственото место за нарачка на производот. По 200-300 пратки имаме дневно, само од нив. Тај се други работи. Само ако може, 2300 денари тројно. Крајниот чекор, продажбата, се врши преку брза пошта, а купувачот му платја нарака на доставувачот. Увозникот признава дека парите завршуваат кај него, но за надлежните тоа не е доволно за тој да се поврзе со лажната реклама. Институциите веруваат во тврденијата на увозникот дека тој нема влијание врз рекламирањето и веб страницата, иако тоа е единствениот начин да се стигне до информација за кремот и тој да се купи. На овој начин, увозникот останува чист пред законот. Од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, од каде е издадена дозволата за увоз, по неколкуте проверки и инспекции велат дека нивните ингеренции завршуваат тука и дека се што е во нивниот домен е законско.
дека ние ќе можеме тоа праволинијски и со наш и со интервенција само на нашата институција да го решиме, е невозможно. Нашите сознанија и решенијата кои произлегуваат од действувањето на ДСЗИ се препратени понатаму до МВР кои имаат соодветен сектор и ќе реагираат соодветно на ваквиот наш начин на рекламирање. Да се надеваме дека ќе бидеме поуспешни во запирањето на, условно речено, лажните функции кои се припишуваат на одредени креми кои се рекламираат за поуспешна продажба. Дали ваквиот начин на работа и рекламирање на некои производи може да се нарече и да се свати на некој начин како легална измама? Затоа што производите, не зборувам само за ово, има, се појавија и многу други на интернет, особено секојдневно има нови. Производите и натаму си се продаваат, меѓутоа фирмите се оградуваат од начинот на рекламирање, кој што очигледно институциите тешко можат да го спречат. Па ако се договориме дека ние нели не можеме да кажеме што е се легално, нели, до танчина, сепак ќе се согласам со вас дека ова е врзан круг. Една институција ќе реагира во рамките на своите законски можности. Понатаму, реакцијата се очекува од друга институција, верижно поврзана. Меѓутоа, колку на крај ќе биде кост-бенефитот во однос на широката популација, пациенти или гледачи, останува да видиме. За измамата на потрошувачите разговаравме и со увозникот, кој продава и спрејови за слабење, лекови за габични инфекции, па и крем за зголемување на градите. Ни го кажа истото што им го кажале на надлежните. Спорните интернет страници не биле нивни, иако тие се единствениот канал за да се дознае за производот и тој да се нарача. Ние контактиравме со нашиот партнер веднаш по објавувањето на залажувачкото рекламирање и се заканивме дека ќе ја прекинеме соработката. Тие ни одговорија дека тоа се фриленсери кои заработуваат пари преку рекламирање и веднаш ке се обидат да ги стопираат. Процесот траеше подолг период, бидејќи тие се со различни IP адреси и лоцирани на повеќе места во светот. Иако се знае кој има ќар од измамата на потрошувачите, полицијата се уште го нема виновникот за лажното рекламирање. Секторот за компјутерски криминал е запознаен со случајот за залажувачко рекламирање на интернет и има остварено контакт со Министерството за здравство, но се уште не е добиена официјална пријава со цел за понатамошно постапување и превземање конкретни дејствија. Исто така, досега немаме добиено ни една пријава за залажувачко рекламирање на интернет. И додека трае институционалниот пинг-понг, производот против болка во зглобови се уште се нуди на интернет. Нашите стории придонесоа да бидат одстранети злоупотребеното лого на Министерството за здравство и името на познат доктор во клиниката Жан Митрев од интернет страниците за нарачка. Но нив ги заменија фотографии од други доктори со измислени идентитети, кои ги препорачуваат производите. Например, на истата фотографија од овој човек продолжуваат да и се монтираат различни производи. Јас би апелирала до нашите граѓани да не се залетуваат лесно на такви волшебни и лесно посакувани ефекти кои ги слушаат и ги читаат секојдневно. Во мојата долгогодишна пракса како доктор не сум забележала препарат кој лечи се, посебно не препарат кој лекува се или лекува брзо. Уште не сме стигнале до крајот, следува уште една пауза по која е саботажат. Останете на Алсат. Да погледнеме што подготвил Сречко Поповски вечерва. Најзлет пицнатата каросерија во утробата крие растропана и продувана пиар машина која плаче за сериозна прва специјала. А успухот на незината вистина е толку многу зачадува што ако подитно не се направи мал ремонт, следната интервенција ќе биде прескапа, без гаранција дека нема да заврши како старо железо, обвиткано во собствената пајажина. Се случило што се случило, ама да кажува и да убедува дека таа се повредила удирајќи се во пајакот,
Тоа ви е исто како самоубиство седум пати со седум куршуми, нели се фрлал на пиштолот. Имав на еден таков случај 90-тите години, ако се сеќавате. Сеќавањата со врска на јавноста, одговорноста за придржувањето до нив им припаѓа на политичарите. Двојните аршини при земањето мерка за нечие поведение доаѓаат до израз кога ќе видат соочени со аргументираната критика преку која креирале амбиент за собствено позиционирање, од која сега тие самите извршуваат самоубиство од себе на местената заседа. За само 6 месеци работа во Државната изборна комисија, Силвана Бонева зела 12.000 евра за патни трошоци или по 2.000 евра секој месец. На второ место е пратеничката на СДСМ, Мира Стојчевска од Битола, која за овие 9 месеци добила 11.736 евра. Тоа е перверзно и безобразно. Како и генералниот секретар на СДСМ Битолчанецот Александар Кирацовски, со 11.065 евра. ВМРО ДПМН и Силвана Бонева изгубија усул во крадењето на државни пари. Добро поминале нивните колеги од СДСМ, кои добиле по приближно 10.000 евра за патни трошоци. Сите што ги злоупотребиле парите на граѓаните и ги прекршиле законските прописи, ќе одговараат, а парите ќе бидат вратени и искористени за потребите на граѓаните. Жетта за законитост ќе остане само копнеш доколку на вистина не се сервисира незината насушна потреба за чашка справедливост. Во спротивно на сцена ќе стапат следбениците на Сибирската школа на демократијата и на правдата, која очигледно имала забележителна бројка курсисти, кои веќе на голема е штанцаат листата, според која ќе решаваат се по список. 25 години имаме одродени македонци, кои што 25 години взимаат пари од Сорос. Луѓе со изгубено национално чувство. Во една нормална држава сите треба да бидат исплапсени. Ние ќе се го решиме проблемот со албанци, со турци, со роми, сите кои секој кој претставува држава. Сега е битно да се створи балансот, да се дојде руското влијание тука, а после кој не е лојален нова држава, ние ќе му го најдеме местото. Најлојалните македонци веќе одамна не се овде. Тие се баш онаму и во друштвото кое е стремеш на одродените и ако делува на вистина невообичаено, кога тие оттаму, реализирани во земјата на слободните и домот на храбрите, испорачувајќи ни ја својата верност кон татковината, и сугерираат да сме фателе друг пат, не бари и тие самите жалат што на место Вашингтон не ја одбрале Москва. Секој сам обстојувал, ние сме обстојували повеќе од 500 години, што се вика одамна е кажано по турско родство, можеме и сега. Има ке се најде и други. Можеме да завиеме на кај Евроазија. Оровоците на тој завој, чија гола политичка прагма се темели единствено на блудкав популизам, обидувајќи се со злоупотреба на редовно доходовниот ефтин национализам. Во рамката, насила го вметнуваат и рационалното фопство, одбивајќи да сватат дека зборот ние се употребува тогаш кога со него се означуваат сите државјани на земјата, чие име тие наводно го штитат. Дали сте за НАТО? Еве, тоа прашање. За НАТО ние испо 70-75. Кој тоа ви е? Македонците живеат во оваа држава, за кого зборите тоа ви е? Граѓаните во Република. Еве, ја ви гарантирам дека 95%. А што мислиш ти? Што кажаш ја со ние? Мислите 70% ќе бидат? Немај, 60%. Во тебе жал ми е, ама гледам и безобразно. И на крајот. Истинската дефиниција за себе ја даваат оние што далеку ја делат, а со ништо ја множат. Ајде ме пејте, бе, копуци ми. Оган да го говори, тој што ќе ми збори, а те остава Македонија. Македонија е просто невозможно да ја заборават тие што секојдневно се со неа. Принудени да гледаат како ја слават оние што избегале баш од неа. Ако не гледавте, ви благодариме за вниманието. Следното наше издание е в петок, исто така од 22:30. Добра ноќ.